За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите свинско филе во сос со пире од леблебија. Свинското филе го сечкаме на парчиња. Парчињата филе ги толшиме со чук. Ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Во тава на оган со загреано масло ги пржиме парчињата филе. Макдоносот ситно го сечкаме. Ситно ги сечкаме 5 чешниња лук. Во тенџере на оган со согриена вода ја ставаме леблебијата да се вари. Во тавата на оган пак ги додаваме сечканиот лук и макдонос, ориганото и белото вино. Лимонот го цедиме во цедолка. Во блендер го ставаме сусамот. Додаваме маслиново масло и миксаме. Измиксаната смеса ја претураме во длабок сад. Со лажица решетка сварената леблебија ја додаваме во длабокиот сад. Ги додаваме 2 чешниња лук, зачинка плус. Додаваме маслиново масло и лимонов сок. Со миксер ги пасираме со стојките постепено, додавајќи од водата додека не добиеме пире. Пирето го посолуваме. Го наросуваме со мелен црн пипер. Промешуваме. Откако парчињата филе ќе се издинстаат, во тавата го додаваме томатното пире. Во тавата налеваме 250 мл вода. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови рукола. На чинијата скалесто ги сервираме парчињата филе. Со црпалка ги преливаме со сосот од тавата. На другиот крај на чинијата го сервираме пирето од леблебија. Украсуваме со гранчиња француски макдонос, листови влашец и еден шери домат засечен на четвртинки. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 40 минути. Добар апетит!